Како дел од активностите на проектот формирање на краток синџир за снабдување со храна од локални производители, во тек се обуки за мали производители на локални производи и домашни продукти, на кои ќе се претстави концептот кратки синџири за снабдување со храна. Обуките ќе бидат одржани во Гевгелија, Богданци и Валандово. Во тек се обуки кои што се дел од проектот формирање на краток синџир за снабдување со храна од локални производители, проект кој што се имплементира во Гевгелиско-Валандовската котлина, односно на териториите на Гевгелија, Богданци, Валандово и Дојран. Идејата на самиот проект е да се овозможи на локалните производители на земјоделски продукти можност за подобра продажба, на начин со тоа што преку едуцирање и обука ќе стекнат нови вештини, на начин како што би можеле маркетиншки да ги промовираат повеќе своите производи. За таа цел веќе е креирана веб страна купувајлокално.мк, каде што истите може да ги поставуваат своите информации за своите продукти, а понатаму ќе биде подготвена и отворена една Facebook страна, бидејќи во разговорите со нив гледаме дека тоа им е поедноставен начин на комуницирање. Се надеваме дека на овој начин ќе можат подобро да комуницираат со нивната главна страна која што им е потребна секако за продажба на производите, односно со потрошувачите, ќе можат да креираат доверба, ќе можат да комуницираат меѓу нив, да знаат што е тоа што им треба, а потрошувачите пак ќе добијат една можност истите тие продукти да ги добијат на домашна адреса или на начин и во време кога на нив им одговара. Затоа е многу потребно да се стекне таа доверба меѓу производителите и потрошувачите и поради тоа на некој начин самите активности се лоцирани во овој микрорегион, се со цел да се задржат квалитетните состојки и квалитетот на самата произведена храна. Заинтересираните земјоделски производители кои ќе присуствуваат на настанот, понатаму ќе имаат можност да бидат дел од проектните активности со кои ќе бидат запознаени на самиот настан. Проектот формирање на краток синџир за снабдување со храна од локални производители е поддржан од страна на Генералниот секретаријат при Влада на Република Северна Македонија, одобрен во рамки на програмата за финансирање на програмски активности на здруженија и фондации за 2021 година.